Градоначалникот Максим Димитриевски вчера остварил средба со претставници на кумановските печалбари од Ирак и Авганистан и посредувал деновиве да се организира состанок со директорката на Управата за јавни приходи. Како што е најавено на социјалните мрежи, протестот на кумановци продолжува утре во периодот од 14 до 16 часот пред зградата на Управата за јавни приходи. До мене, како градоначалник, пристигна иницијатива по која што согласно статутот треба да се произнесам во делот на исправноста и законитоста за одредена расправа по материјална точка, тоа е актуелната тема, за кој проблемот кој што го имаат нашите сограѓани, кои што се даночни обврзници како физички лица кои што живеат во Македонија. И воедно сакам да ви информирам и вас и целата јавност дека од моментот кога се јави овој проблем, со издавање на даночни решенија од страна на Управа за јавни приходи, бев контактиран од страна на лица кои што се претставуваат како иницијативен одбор за организација на тие протести на наши сограѓани, кои што исклучително се битен сегмент од нашата заедница, бидејќи тие се едни од најлојалните и најредовните плаќачи на данок на имот и данок на пренос. Тоест, данок на промет со имот во општината, бидејќи располагаат со посериозен капитал, кој што многу чесно го стекнале со своја работа во странство и итекако се битни за нас како општина. Беше побарано од мене да направам и да остварам контакт со претставници од централни власти или во конкретниот случај со директорката за Управа за јавни приходи, што побарав таква средба исто така и со премиерот. Направиме таква средба. На истиот состанок, истите наши сограѓани беа придружувани и од други лица кои што не се граѓани на општина Куманово, имаше претставник од Скопје, имаше претставник од Тетово, кои што исто така се засегнати со овој проблем кој што е актуелен, каде што добија конкретни насоки и од страна на премиерот и од страна на директорката за Управа за јавни приходи, каде што беше речено, бидејќи јас сум лично како Максим Димитриевски противник, и тоа не е согласно законот, за двојно одоначување на граѓаните, што значи ако веќе на едни приходи остварени во странство се имате оданочено, ви имаат во таа држава кај што ги имате плаќано вашите давачки, тоест работодавачот ви ги има плаќано давачките, не треба да бидете оданочени и во матичната држава каде што ги примате истите средства. Ви давам информација дека вчера побараа од мене да се организира состанок со директорката за јавни приходи во Куманово со поголем број на лица кои што се директно засегнати. Стапив во контакт со истата, истата прифати состанок, им дадов директна комуникација и тука моето како посредник во целата операција завршува, бидејќи јас сум должен да го штитам интересот на граѓаните на општина Куманово во делот и делокругот на моето работење, итекако сум засегнат, но од друга страна, сепак мора да го почитувам законот и не можам да излегувам во моите ингеренции.